Денеска во 16 часот започнува нова надпреварувачка недела. Немој да ме рукаш пред студијани мој, ке ме утепат бе. Ова е надпреварувач број 1. Та наша сограѓанка, име е страшно. Ова беше изненадување за мене, голема честнија. И ке направи се за да ве освои вас и чекот за донација. Меѓутоа, ако е нешто било близко до совршенството, тоа беа бракот на моите родители и моето детство со брат ми поминати години фантастични. Се гледаме во 16 часот.